Цивил го отвори подиумот за повеќе експерти, представници на политичките партии, синдикатите и организациите на граѓанското општество да проговорат за злоупотребите на социјалната правда за изборни цели во проектот ветување и злоупотреби кој се спроведува во соработка со фондацијата Хајнрих Бел од канцеларијата во Сараево. Учесници во проектот се поделени во три категории, тоа првата категорија се експерти, понатаму политички партии и во третата се граѓанските организации и синдикатите. Секоја од категориите доби идентични прашања поврзани со овие теми, на кои одговара во видео во формати, во видео интервјуа за екипата на Цивил Медија. Истражувачите на Цивил работеа во меѓувреме на теренот и открија низа случаи на злоупотреби и манипулации со социјално загрозените граѓанки и граѓани токму во изборни цели, а тие ќе бидат објавени во наредниот период, веќе во текот на денешниот ден очекуваме да имаме и прва објава во тој дел. А сите тие заедно, и интервјуата, и анализите, и денешната конференција, како и случаите на кои работи Цивил Центар за Слобода, се јасна и недвосмислена илустрација за состојбите во Република Македонија. Во категоријата експерти за Цивил Медија говореа професорката Мирјана Најчевска, Мила Царовска, Џевдет Хајредини, Милан Живковиќ и Бранимир Јовановиќ. Како представници на граѓанските организации и синдикатите говореа Калинка Габер од Прогрес, Гоце Делчев, независен синдикат на полицијата, Вилјана Дуковска од Македонска платформа против сиромаштијата, Зеки Рабдулов од ХАМ Делчево, Несима Салиоска од Рома СОС Прилеп и Пеце Ристески од Синдикатот за на индустрија, енергетика и рударство. Наспроти сите обиди да добиеме одговор на идентични прашања поставени однапред и од Живко Митревски, председателот на Сојузот на синдикатите на Република Македонија, до овој момент, до објавата на овој документ, не добивме потврда за негово учество во овој проект. Во категоријата политички партии, наши соговорници беа Лилјана Поповска од ДОМ, Здравко Савески од Левица, Ивон Величковски од Либерална партија на Македонија, Кастриот Реджепи од БЕСА и Самка Ибраимовски од партија за целосна еманципација на ромите. Наведени се по редослед онака како што сме ги направиле интервјуата, односно со одстапување на предност на жените во овој попис. Да ги презентирам накратко наодите и заклучоците кои произлегуваат од нашата работа на теренот, а и од нашата работа со уважените гости, соговорнички и соговорници во проектот. Без исклучок, сите соговорнички и соговорници одговараат потврдно на прашањето дали социјално загрозените категории во Македонија се злоупотребуваат во политички, односно изборен контекст. Нашите соговорници и соговорнички изнесуваат низа детали за нивните искуства, сознанија и анализи за злоупотребата на сиромашните и ранливите граѓанки и граѓани, за коруптивните политики и практики на власта, но и за долгорочните ефекти на ниската политичка култура во овој контекст. Видео и текстуалниот материјал кој се објави досега во проектот ветување и злоупотреби на нашите онлайн канали донесува и крајно загрижувачки статистики кои сведочат за бескрупулозната злоупотреба токму на најсиромашните слоеви во општеството. Понатаму се забележува заедничка позиција на најголем дел од учесниците во проектот и во поглед на прашањето за тоа кои ветувања на социјална правда се реално остварливи, а кои ветувања представуваат своевидна политичка корупција, односно поигрување со очекувањата на гласачите. Без оглед на различните позиции и категории на соговорниците, се излекува заклучокот дека политичките партии, особено оние што настапуваат од позиција на власт, ветуваат многу повеќе отколку што може да се очекува да остварат. Нивните ветувања имаат краток рок и се крајно популистички, манипулативни и коруптивни.
ваквото однесување на политичките центри на моќ газат врз човечкото достоинство и ја деградираат демократската димензија на изборниот процес. Заклучоците и анализите кои Цивил ги објавува и во овој проект се засновани, меѓу другото, на извештаите на мониторинг тимовите на Цивил во проектите Напред и Наблюдуваме, како и прилозите на бројните граѓански новинарки и новинари во проектот Граѓански објектив. Понатаму, анализата покажува дека злоупотребата на прашањата поврзани со социјалната правда во Република Македонија е ноторна и има долга традиција во изборните процеси и контексти. Поточно, политичките партии редовно си поигруваат со очекувањата на гласачите. Целиот политички и обштествен живот во земјата е поставен во изборен контекст и придружен е со тешки политички потреси, повремени безбедносни предизвици и тензии, како и со чести изборни процеси, меѓу кои и три вонредни парламентарни избори. Изборите закажани за 11. декември ќе бидат четврти вонредни парламентарни избори во само 8 години. Сите вонредни изборни процеси се одржуваат во се позаострени состојби во сите сфери на општеството и државата, придружено со сериозно кршење на човековите права, отсуство на демократија и отсуство на владење на правото. Домашната и светската јавност подолго време се запознаени со фактите за владењето на владината коалиција во Република Македонија. Тоа владење е придружено со сериозни индикации и материјални докази за тешки криминални злоупотреби на моќта, структурно насилство, политичка корупција и изборни кражби кои во целост го разградуваат општественото ткиво и политичкиот систем во земјата. Во такви услови, главна цел на владеачките структури е да се задржи и зацврсти власта, односно моќта и контролата. Тоа се постигнува со жестока партизација, заробување на државата и на општеството. Со контролата врз финансиите и економијата на владеачките структури им беше лесно да воведат високо коруптивна пракса на континуирано купување на наклоноста на гласачите во комбинација со структурно насилство и жестока медиумска манипулација. Нереалните ветувања најчесто се граничат со криминална злоупотреба на јавните ресурси, буџетот и администрацијата во периодот меѓу два изборни циклуси, за потоа да премине во отворена и систематска злоупотреба и антидемократско владење. Обштествено-политичкиот систем е нокаутиран, а со тоа се нокаутираат и сите вредности во кои може да се негува и развива демократијата и владењето на правото. Затоа, широко распространетата шема на злоупотребите и на очекувањата на граѓанките и граѓаните, без оглед на тоа колку е очигледна бескрупулозната измама и криминалот, изгледа како нормална и секојдневна појава. Тоа подразбира дека ветувањата за нешта што веќе им припаѓаат на граѓанките и граѓаните според уставот и законите се припишуваат на милоста на партијата со големо П, која се однесува како стопан на животот, приватноста и стремежите на луѓето. Поделбите на подобни и неподобни стануваат критериум за тоа кој ќе добие социјална помош или работно место за мизерна плата и тешки услови. А сепак, сето тоа станува врвен дострел на социјалната политика на владеачките партии. Токму во доменот на прашањата поврзани со социјалната правда, очекувањата намерно се зголемуваат и тоа во високо коруптивен манир. Политичката корупција длабоко се вгнезди во сите пори на општеството и државата, како на локално, така и на национално ниво. Овие политики и практики доведуваат до состојба во која изборните процеси се, најблаго кажано, проблематични и нелегитимни, дури и да ги нема сите останати манипулации, злоупотреби и кражби на гласови. Создавањето нереални очекувања со ветувањето за работни места или условувањето на социјалните бенефиции со лојалност или со глас на изборите се најчестиот облик на злоупотреба на социјално ранливите граѓанки и граѓани. Многу од ветувањата представуваат дискриминација и злоупотреба и практично воведување на политичка корупција и тоа во огромни размери на сите нивоа. Тоа во дадените услови можат да го спроведат само партиите кои реално ја поседуваат власта и располагаат со парите на граѓанките и граѓаните.
со ваквото однесување партиите на власт однапред го манипулираат и изборниот резултат, го кршат уставот и законите на Република Македонија и го стеснуваат просторот на гласачите и слободно да ја изразат својата волја на денот на изборите. Ова е сублимат од работата наша заедно со соговорниците, учесниците во овој проект, меѓутоа и врз основа на извештаите кои во подолг период ги донесуваат вредните наблюдувачи на Цивил Центар за Слобода. Врз основа на сето тоа досега изнесено и тоа што ќе го видите на онлайн каналите на Цивил кои веќе се објавени во видео формат, меѓутоа и со транскрипти на македонски, албански и англиски јазик, ќе ми дозволите да упатам неколку повици во овој дел. Цивил, Центар за Слобода, ги повикува политичките партии, како од власта, така и од опозицијата, да се воздржат од коруптивни постапки во текот на изборната кампања. Институциите, регулаторните тела и медиумите се должни да се ослободат од партиските стеги и да реагираат на злоупотребата на социјалната правда за изборни цели. Конечно, граѓанките и граѓаните на Република Македонија треба да се охрабрат и да ја искажат својата слободна волја и да гласаат според убедување, а не според лажните ветувања, а најмалку поради страф од притисоци или губење на придобивките кои веќе им припаѓаат според уставот и законите. Никој не е над законите и никој не може да располага со парите и благосостојбата на граѓанките и граѓаните како да се приватна собственост.